Во дворот на манастирската црква Свети Јован Крстител кај Слепче Демир Хисарско. Денеска на големиот православен празник Иванден свечено беше отворена третата најголема општинска културна манифестација Демир Хисарско културно лето, која годинава се организира во рамки на одбележувањето 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски. На свеченоста присуствуваше и председателот на Република Македонија Ѓорге Иванов, кој заедно со МАНУ и Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола е носител на чествувањето на овој јубилеј посветен на животот и делото на големиот македонски просветител. Во текот на овие 2 месеци, односно од денеска до 7 септември, на различни локации во општината ќе се одржат голем број настани, кои ќе допринесат за зголемување на туристите во општината. Културните настани се еден исчекор напред кон развивање на туризмот во општина Демир Хисар. Така да, како резултат на сето тоа се бројните постите на нашите историски капацитети и сите оние атрактивни локации што ги имаме во нашата општина. Ја користам оваа прилика да ги поканам сите граѓани да дојдат да ја посетат општина Демир Хисар и да присуствуваат на сите овие манифестации. Свеченостите започнаа уште во утринските часови со свечена литургија во манастирот Свети Јован Крстител, а потоа продолжија со церемонијален почеток на манифестацијата, која беше отворена со сценско-драмската адаптација на текстот Апостолска чудотворност од авторот Зоран Пејковски, а во изведба на театарска работилница од Прилеп и градскиот хор Света Петка од Прилеп. Ќе има можност ова публика овде да ја види воопшто вие, затоа што досега за прв пат е така направен еден драмски текст кој повторно ви кажуваме во стих, затоа што ќе има октавно пеење во стиховите и посебно правени се ноти за овој драмски текст. Манифестацијата Демир Хисарско културно лето за прв пат започна да се организира во 2014 година, а годинешното издание се совпаѓа и со почетокот на културната манифестација Топол културен бран.